Од утре во собранието, а наредните недели низ лидерски разговори, чии датум и формат се уште не се дефинирани. Тука ќе се бараат одговорите на бројните политички барања, од кои најважните го чепкаат и уставот. На утрешната координативна средба во собранието, ВМРО-ДПМН ќе отвори диалог за укинување на пржинската влада, но и за намалување на бројот на пратениците, за спојување на изборните единици од 6 во 1 и за воведување изборен праг. За повеќето прашање е потребен нов закон, но за бирање 90 наместо 120 пратеници се потребни уставни измени. Најголемата опозицијска партија објаснува дека бараат промени низ транспарентна постапка. ВМРО-ДПМН кога доаѓа ред или кога се поставува прашање за менување на уставот, еве пример за една изборна единица 90 пратеници, го започнуваме тоа транспарентно, информираме јавноста и притоа сме отворени да разговараме со сите парламентарни групи. Тоа е впрочем разликата помеѓу нас и помеѓу владата на Ковачевски, сега би рекол, на власта. И уште еднаш как ќе потенцирам дека сите овие преговори, разговори, овие предлози се само со една цела, тоа е што поскоро да имаме предвремени парламентарни избори. ВМРО-ДПМН изразува подготвеност, ако е потребно и во корист на граѓаните, да се разговара и за дополнителни права на албанците. А од ДУИ вчера дојде токму таква порака. Ако се отвора уставот, ДУИ ќе бара укинување на ограничувањето од 20% за употреба на албанскиот јазик. И тоа веројатно не е се, доколку уставот се отвори за секакви промени, и ако се има предвид согласноста на владата за внесување на бугарите, а по нив и на хрватите и на црногорците во преамбулата. Од СДСМ велат дека последно прашање може да се решава до влегувањето на земјата во Европската Унија. А за сите прашања поврзани со избори бара отворена дебата и небрзање, бидејќи терминот за редовни избори во 2024. За сите овие прашања треба да има дебата и врз призма на сериозен консензус од сите политички партии да донесеме одлуката за сите овие прашања, и сите овие прашања треба да се решат во периодот што следи, но за сето тоа имаме 2,5 години до одржувањето на парламентарните редовни избори, со кои што сите овие прашања треба сериозно да се аргументираат и врз база на сето тоа да се донесе еден заклучок и општ консензус и да се решат работите. Уставот донесен во ноември 91-ва именуван повеќе пати преку амандмани. Последниот пат во јануари 2019-та заради додавање на придавката Северна во името на државата. За оваа промена беа потребни 3,5 месеци. Постапката минува низ 3 фази, а почнува и завршува со двотретинско гласање во собранието. Заради тоа истиот пакет не ги собира сите барања на едно место. И брзи избори, и намален број пратеници, и изменет изборен модел, и укинат цензус за албанскиот јазик, и законски и уставни измени, а пред се консензус од сите политички фактори.